Битолската опозиција бара на фирмата Polymer Doo, која ја доби концесијата за управување со овој пазар, истата да ја биде одземена и општината да поведе нова постапка со која овој пазар ќе добие нов концесионер. Ова наше барање го подкрепуваме со документи, од кои јасно се гледа дека неколку различни фирми во изминатиот период наплаќаат закупнина од тезгаджиите во овој пазар, што е спротивно од договорите за концесија, каде јасно стои дека оној што ја добил концесијата, тој треба да наплатува и да работи. Според нашето мислење, ваквото работење е спротивно на важечките законски прописи и истото треба да биде прекинато и некој кој е одговорен за ваквата состојба треба да сноси одговорност. Договорите за закуп, кои ги поседуваме, фискалните сметки, решенијата од управата за јавни приходи и касовите извештаи беа доволен доказ за нас во два наврати во Советот на Обштината да побараме точка на дневен ред за да расправаме за одземање на концесијата. За жал, и во двата наврати, со смешно образложение, бевме надгласувани од владеачкото мнозинство во Советот и нашето барање не беше поставено како точка на дневен ред.